Започна пролетната полусезона во третата македонска фудбалска лига Исток со мечевите од 12-тото коло, но овој регион остана со девет екипи по откажувањето на Светлост од Зрновци и на Рудар од Пробиштип. Дури три екипи беа слободни во првото пролетно коло, односно Малеш кој требаше да игра со Рудар и Карбинци кој требаше да игра со Светлост, а пак екипата на Победа Валандово беше слободна во првото пролетно коло поради непарниот број на екипи со кои започна сезоната. Овче Поле имаше највисока победа, откако во Струмица со 0-3 ја доби екипата на Тивер и со тоа продолжува да го следи непоразениот лидер Победа од Валандово, а притоа тимот од Свети Николе го искористи поразот на Ударник во Делчево, каде екипата од Пирава загуби со минимални 1-0 од Брегалница. Поранешниот прволигаш Хоризонт Турново со 2-0 славеше над Дојранско езеро во меч каде домаќинот ја оправда фаворитската улога со погодоци кои беа постигнати на 15-тина минути пред крајот на мечот, кога беше скршен отпорот на гостинот. Победа Валандово останува на врвот со 28 бодови. Сега Овче Поле е второ со 25 бодови, колку што има и Ударник кој се спушта на третото место. Хоризонт Турново е четврти со 22 бодови на своето конто и борбата за челната позиција која ја води кон баражот за втора лига ќе се води помеѓу овие екипи.